Второто прашање за уставните измени, вчера владата информираше преку сообщение и преку објавување на интегралниот текст на предлог на инициативата за уставни амандмани, дека одлуката е едногласно донесена и доставена вчера до собранието. Собранието согласно своите процедури ќе организира прво работата на уставната комисија, потоа и на пленарна седница. Моите очекувања се дека прво ќе имаме плодна дискусија, конструктивна расправа и дека ќе има надпартиски консензус за продолжување на европската интеграција на државата. Бидејќи амбасадорот е тука, многу јасно кажува дека сега од нас зависи, од одлуките кои што ние ги носиме, како и на кој начин и колку брзо ќе го продолжиме и завршиме патот на европската интеграција. Сметам дека се работи за уставни измени кои што не задираат во ниту едно идентитетско прашање. Вие гледате, вчера беа објавени, немаше ниту еден негативен коментар, ниту во медиумите, ниту било каде. Ние сме мултиетничко, мултиконфесионално општество кое што е пример за Европа во мало и сметам дека нашите пратеници, 120 на број во собранието, ќе имаат и визија, ќе имаат и доблест, и храброст да донесат одлука која што ќе значи европска интеграција на државата и пред се обезбедување на подобра европска иднина за сегашните и за идните генерации.